Добар ден, уште не е добро вечер, добар ден. Се враќаме во отвореното студио. Мој гостин во овој дел е Мухамед Закири, пратеник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, ама и подпредседател на таа партија. Добре дојде. Добро ден. Згора на тоа, нели, колеги сме како новинари. Од новинарството отиде во политиката, но за тоа не си се покајал, предпоставувам. Па, не сум се покајал што влегов во политиката, мислам беше во вистински момент за да допринесам со моето вклучување во политиката за големите промени кои што се случуваат во Македонија. Ке говориме повеќе за тоа и за сето она што се случува во собранието во изминатиот период и што треба да се случува, но би сакала да го вклучиме колегата Ненад Живановски, кој живее во Лондон. Сакам да направам една паралела. Нашиот референдум, што се крена нели прашина во која секој ги толкува резултатите различно, со британскиот Брекзит. Референдумот, после кој нели Велика Британија почна процедура за излегување од Европската Унија. Денови имаше и протести, сега се јавуваат гласови кои бараат да не излегува Велика Британија од ЕУ. Колега Живановски, ако се слушаме, доминира ли ваквото мислење во Британија? Добар ден, Јадранка, поздрав до вашиот гостин и до вашите гледачи од Ветровити од Лондон. Во однос на вашето прашање, точно пред помалку од една недела во Лондон имаше големи масовни протести во кои што протестантите излегува да протестират против излегувањето на Велика Британија од Европската Унија. Проценките беа дека се искочени неколку си стотици илјади протестанти до најголемата бројка која што одека се појави од 700 илјади протестанти. Тие беа предводени од градоначалникот на Лондон. И одно основно прашање кое што тие го поставија до владата на Тереза Меј беше кога ќе се заврши со преговорите со Европската Унија, тој договор да биде повторно ставен на проверка на референдум од страна на гласачите, односно дали тие ќе го прифатат или ќе го отфрлат. Имаше, така, имаше некои коментари и анализи дека на Брекзит пресудија по старите гласачи и они од руралните средини. И многумина се покаја, што не излегува тогаш. Може да се прави таква една анализа на социјалната припадност на населението. Меѓутоа, исто така има уште една анализа која што вели дека излегување на Велика Британија од Европската Унија гласа, така да ги наречам, домицилните, односно автохтоните британци, додека оние кои што се емигранти, кои што веќе во прво-второ генерација живеат во Лондон, тие беа за останување на Европска да останување на Велика Британија во Европската Унија, така што покрај таа една старосна подоба на младите беа против, постарите беа за. Исто така постои една подоба која што и во други сегменти во британското општество може да се забележи, а тоа е на автоктоните домицилни британци и на имигрантите, односно до деците. А да направиме една паралела со нашиот референдум, кој опозицијата нели го третираше за неуспешен, иако беше консултативен, па секој бројките ги толкува како сака. Ако се раководиме од тоа, може ли Македонија да дојде во таква ситуација еден ден и оние што бойкотираа во Македонија да се покајат, бидејќи шансите за влез во ЕУ и НАТО од сите светски центри се дека може да бидат после 20 и 30 години? Уште еднаш, ако може прашањето, не ве разбрав, имаше шум некако. Дали може и во Македонија, доколку се третира дека референдумот, како што смета опозицијата, е неуспешен и е против договорот, еден ден и ние да треба да излегува, тие што бойкотираа поточно, да бараат да се повтори референдумот, затоа што ќе сватат дека вратите на ЕУ и НАТО ќе ни бидат затворени? Мислам дека прво формално правно прашањето не е добро формулирано, бидејќи ова што сега беше референдум, тоа не беше референдум за влегување на Македонија во Европска Унија, туку тој се однесуваше за конкретниот преспански договор. Така, но тој, сите рекоа, сите центри на моќ во ЕУ и НАТО рекоа дека
А влезот во ЕУ и НАТО води преку договорот од Преспа? Тоа е еден од условите кои требаше да се исполни. Меѓутоа, ако строго формално правно и според нашата конституција ги анализираме работите, еден убав ден се надеваме што е можно поскоро идна, кога Македонија ќе ги заврши сите преговори и за прием во Европската унија, тогаш последниот чин кој, на кој што се гидеме и според уставот обврзани, ќе биде повторно да се распише референдум за влегување во Европската унија. Јас сега би сакал, може би малце хипотетички да кажам, меѓутоа и пред приемот на Македонија во НАТО, мислам дека би требало уште еден референдум во Македонија да се распише за тоа дали населението се согласува за влез во ова воена алијанса. Значи, овој референдум сега што беше, се несуваше исклучиво за преговорот за, со Грција, подпишен во Преспа. Така, Нена, ти благодарам. Во секој случај и во друга пригода би те вклучиле во програмата за следејќи ги сите случувања на островот. Во ред, благодарам јас на повикот и до следно слушање. Да. Како би коментирал Зекири ова? Значи, ова што се случува во Велика Британија е природен процес и вие добро направивте паралела дека се каат младите зашто не излегле и биле индиферентни кон тој референдум. Тогаш, јас имам спремен говор и во собранието, во петокот ми беше редо да зборам, во кој не успеав да зборам поради околностите и да дадаме можност да се изгласа за потребата за пристапување кон уставните промени. Меѓу другото, во тој говор сакав да порачам дека и да ги охрабрам тие пратеници кои што се мислеа дали треба да гласат или не, и да кажам дека не треба да се плашат. Ако некој сега во овој момент мисли поинаку и сака нас да не гледа како некакви си предавници, требаше да бидеме убедени, и јас сум убеден и сега, и тоа ќе го покаже и времето, дека токму ние што гласавме за пристапување кон уставните промени, ќе бидеме херои и на децата, на тие што денеска може би имаат поинакво мислење и не сметаат на некако начин за предавници. Така. Тоа што го направивме, ние го направивме за сите нас, за доброто на нашите деца и идните генерации кои што ќе доаѓаат. Минатиот петок требаше да гостуваш, тогаш ние се договаравме, но денот во собранието беше, барем ние однадвор така гледавме, драматичен. Сега ќе продолжи, нема да продолжи, ќе се гласа, нема да се гласа. Не, тоа е нормално да ви изгледа. Каква беше атмосферата сега како инсайдер? Значи, нормално од надвор да ви изгледа драматично. Кога нешто се очекува да почне, па не почнува, па се одлага, па чеке сега, па чеке после. Сигурно ја така би сметал доколку бев новинар. Но друго е кога си внатре и си директен учесник на тоа што се случува. Имаше ли притисоч? Бидејќи цело време се говореше. Видете, атмосферата не беше толку тензична колку што знае некош да биде во собранието. Ние сме биле сведоци каква беше пред да се случи 27 април, ние сме сведоци каква беше и пригласањето за законот за употреба на албанскиот јазик. Тогаш беше многу потензична од колку што беше, ако може да каже дека имаше некаква тензија во собранието во петокот. Ја мислам дека беше апсолутно не толку тензична и можам да кажам и релаксирана. Пратениците седиме у клубот на пратеници, беа и пратениците од опозицијата, бевме ние, се гледаше кај одредени пратеници од опозицијата нервоза и кои што отворено се гледа дека сакаат да ги имат работите под контрола. Еден од нив беше поранешниот премиер Никола Груевски, кој девлегуваше, деизлегуваше од собрание. Но спечатам дека има контрола врз пратеничката група? Не, тоа не се гледаше и тоа се виде и на крај, но се гледаше и можеше многу често да го сретнеме походниците од собрание, како поединечно со некој пратеник застанал и од нога разговара. Негде ќе седне, ќе разговара поединечно, кај што мислам, кај што они претпоставуваат дека не се сигурни во тие пратеници, но тензија меѓу нас и пратениците од опозиција апсолутно немаше. А сте разговарали ли со некои други пратеници од опозицијата кои, да речеме, сакаат да гласат, но се плашат? Види, има доста разумни пратеници и во таа пратеничка група кои што се свесни и беа свесни за моментот и знае дека ова е патот по кој што Македонија треба да стигне. Има и уште други пратеници кои што секако не гласа, но мисла дека
дека ова е исправно што, што се случи. Секако и они имаат свои причини, кои што не е, не е коректно ни ја да зборам или да нагаѓаме ние зошто они не се реши или немаат доволно храброст да го направат тој чекор. Но пак велам, има многу свесни пратеници во нивните редови кои што знаат дека раководството ги води во погрешен правец. Додуша тоа го видовме изминатава недела, неколку од нив и јавно го кажа своето мислење и кажа дека раководството, партијата ја тера на, на многу погрешен правец и да. Кон изолација целосна и во, пред меѓународната заедница и во домашно. Вие од СДС реагирате дека раководството на ВМРО им прави притисок, им се заканува на тие пратеници. Но, од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ обвинува дека се нудени силни пари, милиони, нели беа спомнувани во евра. А еве вчера имаш изјава од Марија Захарова, портпарол на Руското Министерство за надворешни работи, која вели дека Соединетите Американски држави со закани, уцени и подмитувања на пратеници обезбедиле двотретинско мнозинство. Дури дека и американскиот амбасадор бил во собранието. Апсолутно не е точно. Не бил ниту американскиот амбасадор, ниту некој, некој вршил притисок или нудел пари. Ние кажавме и вечерта кога излезе, мислам дека беше генералниот секретар на ВМРО, кој кажа дека сме нуделе милионски суми, ние рековме дека за тоа треба да, да го докаже на суд и дека за тоа ќе одговара. Значи, ако тврдиш нешто, тоа треба да го потврдиш. Истиот, истата вечер, самите нивни пратеници кажаа дека никој не им вршил притисок од наша страна, дека никој не им нудел пари или не знам што. Дури пратениците што гласа, во изминатата недела се појавија на многу медиуми и со изјави го потврдија тоа. Апсолутно, ониот не знаејќи што да прават, како раководство, бидејќи ја изгубија контролата, видоа дека немаат кредибилитет да ја водат таа партија и мора да бараат дежурни виновници зошто се случува ова што така, се случи. Следува... Он следуваше реакцијата од ВМРО-ДПМНЕ од Мицковски со исклучување на пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Ви делува овој потез разумно? Апсолутно, апсолутно не може. Ниту еден нормален човек не може да го третира тоа како разумен, разумен чекор. Он, повторно кажувам, разумен кон партијата или? Не, не, он, тоа не е разумен ни кон партијата, ни кон јавноста. Тоа е неодговорно раководење со партијата. Не можеш секој што размислува поинаку за одредена тема да го исклучиш. Беше тој Мицковски и тоа раководство на ВМРО-ДПМНЕ, кој на дента на гласањето за референдумот рекоа секој слободно нек си реши дали ќе излезе или нема да излезе на гласање. Се водеги се по таа логика и дента кога се гласаше, секој по своје убедување требаше да се реши ќе гласа или не за пристапување така, кон уставни промени. Но он, он сака, бидејќи отиде предалеку. Он се скара со цел свет. Он се спротистави на целиот демократски свет. Се спротистави на сите. Ама тврди дека не се изолирана партија. Али, но он, он може да се тврди што сака. Но ние ги гледаме, ние читаме кои се реакциите и од меѓународната заедница и од нивните луѓе. Апсолутно кои што му укажува, сака да му ги отворат очите, но тој нечеше, идеше со глава во зид. И он сега е, се судри со зидот и во тоа што нема кај да иде така. Веќе, почнува да се реваншира на сите што, што на некој начин смета дека го, го предале него. Мухамед, има ли, дали ти лично имаш, добиваш закани по живот? Бидејќи нели МВРО безбеди заштита на пратениците? Значи, во изминатиот период од после изборите 2016-та, па до сега, периодично зависи од ситуацијата, добиваме закани, како пратеници и како политичари, но повеќето од тие закани што ги добиваме и по социјалните мрежи се од лажни профили. И за мене сите тие што упатуваат закани се само обични кукавици и ништо друго. Но секако полицијата да, но... има задача да ги проверува тие закани па, и да биде да на... во трага и да, кој е координаторот на лажните профили. И тоа е работа на Министерството за внатрешни работи. Ја мислам дека Министерството за внатрешни работи во тој дел убаво си обавува работата и веќе ги детектира многу брзо од кај доаѓаат тие закани. На линија треба да го имаме портпаролот во Министерството за внатрешни работи, Тони Ангеловски. Тони, се слушаме. Добар ден, поздрав до вас во студиото и поздрав до вашите гледачи. Така, тоа ни не интересира. МВР нели веќе поднесе неколку пријави во врска со заканите што се јавуваат по социјалните мрежи. Дали има зголемување на тој план или пак овие пријави сплашија дел од овие лица да престанат со такви со говор на омраза и закани по живот?
Ние во изминатите денови поднесовме 3 кривични пријави во врска со закани кон пратениците на социјалните мрежи и за тоа соодветно информиравме. Во тек е исто така документирање на уште неколку случаи и во наредните неколку денови ќе поднесеме уште неколку кривични пријави каде што имаме евидентни закани кон пратениците. Се разбира, има закани нели и кон други граѓани, да не се свати погрешно дека се работи само нели со закани кон пратениците. Да, но сега тема ни се пратениците, затоа и на тоа верувам. Да, бидејќи за тоа не прашувате, значи во наредните неколку денови ќе имаме уште неколку кривични пријави, очекувам утре да имаме разрешница на неколку случаи. Благодарам, Тони. Поздрав. Поздрав. Вака се, интересно е како Мицковски и раководството го третираат Сашо Мијалков, безмалку како клучна фигура за да се добијат овие 8 гласа за иницијативата за уставни измени. Какво беше влијанието на Мијалков? Никакво. Ние немаме релации со Мијалков. Повторно кажувам, они од нема и каде мора да барат дежурни виновници. Дека некој е виновен за ова што се случува во партијата и погрешните чекори што ги превзема раководството. И они први побараа виновник кај нас, дека ние сме ги подкупувале, дека сме нуделе пари, дека сме давале пари на пратеници, што испадна дека не е точно. Сега втората фаза е да најдат во своите редови дежурен виновник за тоа што им се случува. И они сега го враќаат на некој начин во живот или му дават толкаво значење на човек кој што чија кариера е веќе завршена оддамна, после 2016-та, и со бомбите, и сега они сакаат, не знам со која цел да го вратат, или да ни го накалемат на нас дека тој обработил за нас. Значи, апсолутно тоа не е точно. И затоа, што го кажа, треба исто да го докажат. Нека он ја изиграл клучната улога. Апсолутно нема. Интересно е како наеднаш сега има такви некакви изјави за улогата на Мијалков додека бил на власт. Што правел он? Дека да. А не реагираа ни бомбите кои ги значи, слушаа. Ние сите знаеме дека он има страф името да му го спомнат. А не да излезе некој од раководството на таа партија да го нарече него како криминалец и човек што ги предал. Ова само да покажува дека какви све промени имаме направено во општеството од како сме дојдени на власт и колку се луѓето ослободени и слободно може да зборат за секој граѓанин на Република Македонија. Е, сега две работи тука да забележам. Ајде. Дека и СДС ги исклучи пратениците Буралиева и Солза Грчева, затоа што не бојкотираа собранијата. Не се приклучија значи, на бојкотираа. Значи, јас не можам да зборам за период која не сум бил вклучен во политиката. Добро. И затоа, тука не можам да кажам. Јас сум во раководството на СДС. Само од кога сум во ова раководство и ова раководство нема донесено такво. Е, сега, додека беше новинар, пред да влезеш во СДСМ, беше жесто критичар на ДУИ. На ВМРО и ДУИ, апсолутно. Значи, докај може споменат и докај се сврта работите во ВМРО ДПМН во односот кон Мијалков, од жесто критичар на ДУИ, завршивте во коалиција со ДУИ. Сите знаат како дека тоа го свари, да речам, го тоа доживеа. Значи, јас тоа го кажувам и не го кријам. ДУИ во оваа релација во која што сме е нужно зло. Сакале ние да признаеме или да не признаеме. Вие пред да влеземе во студио, ми рекавте дали ќе простите на ДУИ. Да, прашувам и јавно сега. Јас ќе ви кажам, јас можам да простам некому ако лично мене ми има направено нешто. И е доблесно некојаш да прости човек. Но ја немам право во име на гласачите албанци кои што ги гласале ДУИ со години, јас да им простам за сите злодела кои што ги има направено додека они биле на власт. И јас немам право на нив да им простам, зашто не можам. Не можам во име на сите уапсени што беа, например, за случајот Монструм, јас во нивно име да им простам. Или за сите други случаеви наназад, што они ги правеле како партија. Они беа сервилни кон Груевски. Апсолутно беа сервилни и тоа на дело се покаже. И граѓаните, гласачите, нив ги казнија од 20 пратеници, се симна на 10 пратеници. И граѓаните знаат да ценат кога некој работи во нивен интерес и кога некој не работи во нивен интерес. Но каква е таа правда? Денеска одговараат пред суд само
Овие од ВМРО ДПМН, од ДУИ немаме постапки. Значи, има постапки од специалното јавно обвинителство и кон луѓе. Може, јавността е таква перцепцијата дека е сидно, ние се тоа што имавме како материјал сме доставиле до специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство има задача за секој што се огрешил да покренува. Не е според Рамковен, барем 25% не мора, од случаите ако, се шегуваме. Ако, не, нека биде и 100%. Јас не, ниту ќе оправдам некого, ниту имам право да оправдувам било кој што се огрешил. Сите што се огрешиле, сите треба да одговарат. Па и од сега па натака, и од кога ние сме на власт. Ако некој од наши функционери, вклучително почнувајќи од мене и од сите други, ако се огрешиме пред законите, ние мора да одговараме. Ако ние не воспоставиме таков систем, значи ние не заслужуваме да имаме држава, ако можам така да се грубо изразам. Мора правдата да профункционира и секој што ќе се огреши во оваа држава да одговара. Да, но кога премиерот Заев кажа во собранието помирување и особено го спомна 27 април. Добро. И додаде дека ќе ја преземе политичката одговорност. И меѓу овие кои гласаат за уставната иницијатива се ноѓаат неколкумина кои се обвинети во овој случај. Тоа создава сомнеш дека веќе некому е ветено дека нема да одговара за овие настани. Значи, никому не е ветено и ниту имаме право да кажеме дека некој нема да одговара за 27 април. Судскиот процес е во тек и ќе чекаме тој да заврши и судот нека каже кој се е виновен за тоа што се случи на 27 април. Помирување во Македонија треба. Но не значи тоа да се некој бега од одговорност за тоа што го правил. Помирувањето е необходно, дефинитивно. Доста сме раскарани, доста патат граѓаните ради политичките кавги што ги има во земјава долги години, но тоа, повторно кажувам, не значи дека ние треба да воспоставивме таква пракса да кој да се огреши од политичарите, кој ќе дојде ден, ќе ги ослободиме после тоа. Да се менјаме кој гарнитури, тоа немаме право да го правиме. Но, еве, 27 април беше во собранието, веќе како да. Пратеник. Ние вчера беа пуштени снимки, кај што се гледани или лицата со фантомки, дека се во координација комуницираат со кабинетот на тогашниот председавач со собранието Трајко Велјановски. Ако не грешам, 20 од кабинетот негов веќе се во притвор. И се уште се во притвор од кабинетот на Трајко Велјановски. Сега сведоците и сите тие што биле актери во таа комуникација треба да кажат која е одговорноста и на Трајко Велјановски. Не може, ја не ги немам сите информации, но мислам дека секако тој има за што и да одговара и неговата улога не била споредна во сето тоа што се случуваше на 27. И па, токму ги нема, како би рекле, иницијаторите, нарачателите, организаторите? Повеќето од луѓето ги има внатре. Значи, еден од главните што не реагираше да се спречи 27 април е Чавков. Се знае кој имаше висока позиција во Министерството за внатрешни работи и тој е еден од главно обвинетите за тоа. И секако, задача е на сите што комуницирале во тој период, од тие што се притворени, па и тоа што има како докази јавното обвинителство, треба да се изнесат до крај и мислам дека во таа насока и се движи судскиот процес и на крај ќе се види кој се нарачателите, кој се извршителите, кој координирал, кој извршувал и на крај секој по тоа што си направил, ќе си ја добија заслужената казна. Не ја поддржуваат идејата на ВМРО ДПМН за амнестија за сите учесници на 27 април? Апсолутно не. Јас лично нема да ја поддржувам. Па како ќе ви изгледа помирувањето, например? Значи, има начини како може да дојдеме до помирување, но не. ВМРО сега, повторно кажувам, е во безизлезна ситуација. ВМРО ДПМН која што вика че ние сакаме правдата да излезе на видение, сите овие што се обвинети за 27 април не се виновни и сега они да ти изнесат, да ти предложат закон за амнестија. Чумо. Ги обвинуваш пред време луѓето дека сите се виновни за тоа. Нека заврши судскиот процес. Ама еве они нема да учествуваат во оваа комисија како што најавија. Па значи кој со кого ќе се помирува? Вие со ДУИ? Не, значи има и пратеници кои што они ги исклучија. Значи во собранието немаме пратеници само од таа пратеничка група која што сака да бидат исклучени. Они се апсолутно исклучиви за се.
I oni, ja nema da se iznenadam da za neki den povtorno će imati nekakav izvršen ili centralan, kao što povtorno će barkat ljudje, koji što ne mislat kako ne. Се зборува дека ќе се формира пратеничка група нова од овие исклучените пратеници. Да, тие изразија, мислам дека и јавно некој од нив изјавија дека ќе се групираат во една пратеничка група. Тоа е како право им стои и по деловник и може да го направат секако. Така. Верувате дека натаму уставната процедура ќе оди, да речам, се во ред и дека ќе бидат изгласани? Нема никаква причина да не оди се во ред. Амандманите ќе бидат изготвувани заедно по кандидатите и пратениците од опозицијата и подготвени сме да се прифатат и амандмани нивни кои што они ќе ги предложат и се разумни и кои што може да се вклопат во оваа иницијатива. И мислам дека ќе видат подготвеността на владата и на мнозинството дека не е само реторичко, туку дека е и практично сме подготвени заедно да ги изготвиме тие амандмани и да ги помине. Како ќе ги коментирате иницијативите од БЕСА и од Алијансата за албанците, кои сега сакаат да поднесат амандмани во врска со албанскиот јазик и така натаму, и така натаму? Поентата ми е дека нели сите се колнеа ЕУ, НАТО и слично, нели ова дополнително ги компликува работите, иако сметам дека се е во функција на некаква партиска политика за Ја мислам дека ја ги разбирам многу добро и БЕСА на Касами па и на села што излегуваат со оваква иницијатива, опозицијски партии се сакаат да повлечат поголем дел симпатизанти, односно и гласачи кон нив, но мислам дека има погрешна стратегијата. Мислам дека не сакам да спорам дали е добро или не, дали се добри, рационални или не се рационални во моментов нивните барања, но моментот сега не е за такво нешто, но они го прават токму за тоа, за да привлечат повеќе гласачи, незадоволни од ДУИ, ако можат да повлечат од нивното гласачко тело. Имаат и двете партии по 20 пратеници. Го знаат и они капацитетот нивен и влијанието во јавността. И мислам дека граѓаните, без разлика, албанци, македонци, сите име преку глава, више игра и некоја партија да игра на национална... Нема да условуваат. Да, на национална карта да се игра или да се продаваме повторно на патриоти и предавници, луѓето сакаат стварно да живеат. Луѓето сакаат да бидат ослободени од стегите на политиката и да се отвориме како земја и да отидеме таму каде што стремиме сите како политички партии, барем дел од нив и декларативно ВМРО-ДПМНЕ, иако намерно играат против тоа, да бидеме членка на НАТО и на Европската. Така. За крај. Ние работевме во еден период заедно на една телевизија. Да. Новинар, албанец, имаше понуди од повеќе партии, се определи за Социјалдемократскиот сојуз. Значи, знаете дека кога работевме заедно во една телевизија и тогаш во една телевизија, бев тогаш единствениот новинар албанец кој што работи во македонски медиум. Секој што сум сакал да бидам предводник на нешто ново и да покажеме на граѓаните кај нас дека се може и поинаку. Треба да се рушат табуата и треба да се отвараме едни кон други. Во секојдневниот живот имаме супер комуникација надвор и со комши и со другари, но зошто да не можеме да функционираме во една телевизија, во една партија заедно, како различни по националност, но пред се треба да сме луѓе и да сме граѓани и тоа треба да го препознаат сите. И мислам дека го препознаа и многу добро го прифатија и се повише имаме и луѓе кои што не подржуваат, и луѓе кои што сакаат да ни се приклучат директно во нашата политичка партија, не албанци, не македонци, односно, и повеќето од нив албанци кои што сакаат да бидат дел од нашата политичка партија, и веќе тоа не е табу. Некој мораше да превземе чекор за да ги охрабри. За многу беше изненадување на локалните избори, кога во Рачиново се доби градоначелничкото место СДС со жена албанка. Ја мислам дека ние можевме да добиеме уште некоја општина плюс како СДСМ со кандидат албанец во доминантни албански општини, но проценката беше тогаш таква како што беше политичка, да се помогне на коалициониот партнер.
Ja i togaš ne se soglasav, no, no to nema. Dobro, ama i ti je pomogna. To je moje odvojeno misljenje. Svekako ga znaje. Ne ti isključio pod predsedatelskom mestu. Apsolutno ne. I se počituva različno do misljenje kaj nas. И се случи тоа што се случи, што се случи на изборите, но покажавме дека сепак и во чисто албанска средина може не албанска партија да победи. Како го само уште ова, како ја коментираш денеска, како го коментираш всушност управниот акт според кој екс премиерот Груевски треба да се јави на издржување на казна затвор? Како нормален чин кој што требаше да се случи можда и многу време порано, но треба да се почитуваат процедурите. Он денеска го доби, треба да си оди таму кај што заслужува да биде. А Мицковски ви делува помек од визави Груевски? Ја го кажав и на една дебата дека Груевски на моменти кога се разговара за битни и суштински работи знаел да биде многу порационален од Мицковски. Мухамед, благодарам што беше гостин во 1ТВ. А колешката Елена е веќе во студио, значи следуваат вестите.